muzički filigrani. Slušate muzički filigrani na Radio Bela. Show.
muzički filigrani. Slušate muzički filigrani na Radio Bela. Продолжуваме и оваа недела со новото издание на емисијата Музички филиграни, кое се емитува на Радио Пела на фреквенција 96,8 FM и на интернет портало radiopela.mk. Денешни наши гости се моите долгогодишни пријатели од Крушево, музичка група Црешово Топче. Добро вечер од сите нас. Ви посакувам добро вечер и добре дојдовте во нашата емисија. Најпрво, како што носи и редо, да им се представиме на нашите слушатели. Од колку членове е составена вашата група и колку години веќе постоите? Започнавте со четворица, сега сте веќе скоро пред една година, ако не е точно ќе ме поправиш, сте во нов состав и проширен од 6 членови. Ајде, по-конкретно нешто. Да добро вечер на сите слушатели на Радио Пела, од мое лично име, од името на Оркестар Трешово Топче, да ви посакавам пријатна вечер. Точно така. Од пред година денас, групата Трешево Топче од Крушево се прошири со 6 члена, кои што сме тука вечерва заедно. Да ги представам, тоа сум јас, Васко Јанкуловски, кој што е клавијатура и вокал, Гјоко Костовски, хармоника и вокал, Игор Ивановски, свири дувачки инструменти, кларнет, саксофон, Љупчо Богатиновски е труба и вокал, Зоки Настески, тапани и удирачки инструменти, и Сократ Хасану, бас, гитара и вокал. Воето сакам само да ги поздравам во оваа прилика претходните членови кои што не се повеќе во групата Црешево Топче, тоа е Тони Стојчевски, кој што беше првиот во првиот состав на Црешево Топче и во моментов се наоѓа во Финска, да го поздравиме. И Борис Мирчевски од Демир Хисер, кој што свиреше синтесајзер, исто така од пред година дена не е повеќе во Црешево Топче и него да му благодариме за целиот придонес во членувањето на Црешево Топче и да го поздравиме од се срце. Вие сте едина, можам да кажам, како музичка група или состав, кој еве долги години обстојувате на музичката сцена, посебно за во Крушево зборува, што еве не сте се растуриле, обстојувате, мислам, како група. А за тоа се вие, мислам, Васко и Ѓоко, како најзаслужни и основачи на групата. Па да, точно како основачи на групата се уваме јас и Ѓоко Костовски. Исто така од самите почетоци е Игор Ивановски, нашиот колега. Значи, околу 18-ти на години постоиме на македонскава сцена, пред се во Обштина Крушево, Прилеп, Битола и така натаму. Значи, овај наш пелагониски регион го држиме и не познаваат и препознатливи сме по нашето музицирање. Е, сега сакам да ве прашам, музички образовани не сте, колку што знам, али работите кој државно, кој приватно, а музиката ви доаѓа како дополнителна дејност. Дали сте задоволни од вашите свирки, од вашите настапи? Од пред година дена кажавме дека се прошири групава Трешево Топче. Имаме еден најмлад член, да го поздравам тука позади мене, Љупчо Богатиновски, кој што свири труба, кој што е и музички образован со музичка академија. Едноставно, ја подновивме групата и на професионален план ќе биде, се надевам, во наредниот период уште подобро. По однос на твоето прашање, секако дека сме задоволни, пред се сме задоволни и најголемо задоволство ни представува кога гостите каде што музицираме се најзадоволни. Тоа е најдоброто нешто кога ќе замириме од свирка, а сите други да се гости задоволни. Значи, во секој случај и од заработката, али пред се од задоволството на луѓето и од нашето музицирање сме најмногу задоволни. Ја само пред уште една музичка номера, дали тоа ви доаѓа од весината, како крушевчани со музика, многу весели. Многу весели, да, така. Да. Може да ајде. Она што го имате замислено за следната номера. Thank you.
Значи оваа група јас и велев на колешкава дека е најдобрата. Највеселата. Највеселата, најрасположената. Е сега Васко, сакам да ве прашам каде најчесто може да ве најдат вашите обожаватели, нашите слушатели. Каде најчесто свирите? Па најчесто, да, освен свадбите, најчесто може да не најдат во Крушево, во локалните ресторанчина, пицерии, кафулина, во хотелите, за семинари и така натаму. Пред се, овој нашиот пелагониски прилепско-бителски регион го сме застапени, не познаваат, а не е и ретко да речам и надвор од овај регион да настапуваме со свадби и фамилиарни веселби во Скопје и во другите градови низ Македонија. Дали имате учествувано на некои манифестација, еве пример? Еве, ве имам видено на иселеничкиот джубокс, тоа беше уште поодамна. Да, да, сме имале повеќе настапи и по телевизија, и по радија, како што е ова емисија, значи сме настапувале и надвор од Македонија, пред се на манифестации, исто така и по фестивали сме биле. Последно во 2014 година бевме на Гоце Фест со една убава песна, Асно бе наше Евангелие се вика. Автор беше Зоран Чоздравески Зрпе, да го поздравим и него како соработник на група Вацрешово Топче. Исто така сме имале многу настапи надвор од Македонија, во Германија, во Швајцарија, во Австрија и така натаму. Во Хрватска сме биле неколку пати, таму се одржува една манифестација околу Илинден, прав погодок и групата Црешево Топче да биде таму. Еден наш голем пријател ни помогна по однос на тоа патување, да го поздравиме и него, Перо Груевски, кој што живее во Хрватска. Значи сме имале повеќе настапи из Македонија и надворот од границите на Македонија. Дали и вие сте дел од проектот Етноград Крушево што подолго време се одржува, еве мислам дека повеќе и не постои сега или постои? Па да, постои, да. Постои Етноград, меѓутоа. Дали сте учествувале? Да, сме учествувале во Етноградот што се одржува во Крушево во организација на општина Крушево. Значи во рамките на манифестацијата Етноград сме биле пратечка група на голем број на естрадни уметници како Миле Кузмановски, Сузана Спасовска и така натаму, како и тоа што сме настапували и сами со свој целовечерен концерт на манифестацијата Етноград. Јас би прашала по што сте препознатливи за разлика од останатите групи во пелагонискиот регион. Дали има нешто, некоја жичка по која што вие одскокнувате? Специфично. Специфично. Специфично е тоа што сме крушевчани, значи пред се сме крушевчани, представуваме Крушево и покрај тоа што имаме, ја проширивме групата и мислам дека еден препознатив знак е и нашиот нов член Лјупчо Богатиновски и неговата труба. Значи малце специфичен звук за разлика од сите други останати групи во регионов, значи, и цела Македонија. Значи, да. Поготово во пелагонискиот. Се извинувам, за колку пари се работеше тој трансфер? Со Лјупчо? Може да се знае цифра? Трансферот уште не е исплатен, па ќе видиме понатаму. Преговори. Јас само ќе прашам дали е тешко да се свири на овој инструмент, затоа што ретко го има и некако во Македонија повеќе го има во источниот крај. Така, во источниот крај, поточно во Струмица, во Штип и во Кавадарци е најзастапена трубата. Спрема другите инструменти, по моје мислење, мислам дека трубата е исклучително тежок инструмент и не секој се согласува да земи да свири труба или побрзо би се нафатили на некој полесен инструмент, затоа што е физички пред се... Физичка кондиција? Да, треба пред се, да. Бара посебна способност, значи, кондиција, дување. Кондиција пред се. Так. Значи од ова што гледам ви фали уште виолина и клавиш. И вие сте помалке на за таква комбинација за некој нареден период каде што ќе направиме еден поголем концерт со Господ напред, да. Па тогаш ќе ни требати такви инструменти. Одлично. Сега со каков сплет одиме или која мелодија? Наредно ќе биде едно македонско оро, свадбарско оро кое што ќе го изведиме и ќе се потрудиме на најдобар можен начин да се представиме. Thank you.
Наистина. Немам зборови, највеселата група. Сакам да прашам, бидејќи до сега е само македонска музика слушавме. Дали е тоа дело од онаа препознатливост за која што рековме, македонска музика, или пак вашиот репертуар се состои и од одредена друга музика, балканска, може би и англиска и така натаму. Да, Црешево топче е препознатливо секако по македонскиот мелос, македонскиот фолклор, меѓутоа, како и сите останати групи, и ние негуваме и нешто не македонско, односно српско, хрватско. Исто така имаме во нашиот репертуар, богат репертуар и голем број на забавни мелодии од југословенските поранешни простори, како и голем број на англиски мелодии кои што ги изведуваме по пицерии, по ноќни клубови, по кафичи и така ната. Е, са, конечко да ти напомнам дека Васко е еден од првите, може и едини, што го пратеше покоен Тоше Проески. Не си знаела за тоа, али е... Да. На многу свирки, додека беше жив, се погаѓавме да направиме свирка во Крушевските кафичи и тоа навистина е доживување кое што не може да се опиши. Сакам да прашам, бидејќи морам да прашам. Што ви останува во споменот тие свирки заеднички со Тоше, бидејќи ние го слушавме во живо, но друго е да бидете дел од екипата со која што настапува сигурно Тоше. Па пред се неговата добрина, пред се неговиот глас, значи ангелски глас кој што за жал не можеме да слушнеме друг таков во Македонија. Многу беше ведар, со сите сакаше да, на сите сакаше да помогне и така натаму. Тоа секогаш ќе ни остане во сеќавање и вечно ќе го паметиме како еден крушевчанец, еден голем македонец, еден голем човек. Голем човек кој што потекнува од Крушево, така. Една од последните средби што ни беше на Преображение, се сеќавам. Да, тоа беше на манастир Преображение, заедно, да. Бевне, значи. Заедно со Тони, и тоа има и видео запис кој што таа беше последна година на Тоше. Да. И од тогаш па се до денес, мислам, нема такви журки таму. Да. Да одиме со следна. Да, може, бидејќи станува збор за и за време кое што мораме ние да го почитуваме. Кажете ни сега дали ќе одиме со сплет некој и да одиме со друг македонски сплет, Девет Осмини, познат македонски ритам. Се надевам дека ќе му се допадне. Единствено во светот. Да, единствено во светот, ќе се надевам ќе му се допадне на сите слушатели кои што нас слушаат на вечер. Oh.
интерес на Facebook, не следат нашите пријатели во Facebook фан групата на Радио Пела 96. Да ги поздравиме сите кои што не следат. Поздрав до нив. Ова весело друштво навистина еден голем поздрав до нашите гледачи и слушатели. Тие веќе имаат некои желби. Значи бараат македонско девојче и бараат една влашка песна, бидејќи доаѓате од Крушево. Не ја исполнија желба. Само јас да напоменам за кого станува збор. Снежана Јошевска бара да се исполни македонско девојче, а Благоја бара да се исполни нешто влашко. И поздрав од сите до сега што не следат. Одлични сте и алал ви вера. Благодариме ви, ќе ги исполниме тие две желби на наши. Значи одиме во живо. Емисијата ќе трае уште сигурно 10 до 15 минути. Доколку имаат одредени желби, може да ни се јават на телефон и да не контактираат. Исто така и на нашиот фиксен телефонски број 048-550-745, но можат и да остават коментар на Facebook во живо, каде што се емитува оваа емисија, а исто така може да ни пишат и во инбокс. Сега јас можам само да напоменам дека одиме со која песна и за кого? Македонско девојче за Снежана. Снежана, секако поздрав Снежана. Let's go.
прават сватби, да си знаат дека срешово топче е правата... Да. За веселба и за расположение. За се, за се. Зошто до ден денеска немате своја лично песна изваен и видеозапис? А ти си најголемиот виновник за тоа? Не, нема виновници тука. Значи работиме на таа на тој проблем, да го речам, проблем. Значи веќе снимаме една нова песна која што е на Љупчо Богатиновски, на нашиот најмлад академски музичар. Значи треба да ја снимиме во наредниот период, значи во наредниот месец, еден месец или два ќе излезе новата песна или пак ја чуваме за некој нареден фестивал. А во меѓувреме имаме едно Фанкиоро, исто така авторе на тоа Фанкиоро Љупчо Богатиновски, кое што е снимано и ќе оди на крајот од оваа емисија. За поздрав до сите слушатели. Иначе работиме и на издавање на своје CD, авторско наше едноставно CD, кое што ќе биде препознатливо за Трешево топче и за крушевскава музика. Јас ќе запрашам, зошто немате женски вокал? Е, голем прашам. Ајде сега, шахмат. Сте размислувале некогаш? Да, сме размислувале во повеќе наврати на таа тема. Меѓутоа, се до денеска немаме најдено некој женски вокал кој што ќе ни одговара. Во секој случај, сепак е малце специфична работа, каде што има многу настапи, има многу патување и така натаму. Значи, потешко. Сепак таа тема е малце за подлабоко размислување и по широка тема која што треба да се донеси одлука за женски вокал. Од она што барем јас го следам од музикава, кое девојче се пробало во музика, успеало. А ги има многу малку. Тие што почнале и успеале. А тие што не почнале, нема ни да успеат. Да, така е. Во секој случај се согласуваме со констатацијата. Со работка со некој од музичките, ди наречам сега, звезди, не мора звезди да ги наречам. Дали имате со некој со работка? Имаме, да, имаме со работка со многу имиња од македонската фолк естрада. Значи, пред се најмногу со Миле Кузмановски, со Ефто Пупиновски, со Сузана Спасовска, Наум Петрески исто така да го спомнам, Зуица Лазова и ред други кои што сме ги прателе, сме се нашле во ситуација да ги забавуваме гостите на фамилијарните веселби и така натаму. Значи, мислам дека скоро со сите имаме контакт, имаме музицирано и така натаму. Меѓутоа, пред се би ги издвоил овие кои што во повеќе наврати сме биле пратечка група. Так. На фестивалите негде не сте биле до сега? Сме биле, како што кажа, пред... за ова. Да, на Гоце Фест во 2014 година. Е, сега размислуваме ова нова песна која што сега треба да се сними, дали ќе ја пријавиме на некој од нашите фестивали, или ќе... Не, тоа зависи од одлуката на сите членови во групава, ќе видиме како... Покана со странство за надвор од нашава земја. За најскоро нешто имате договорено? За најскоро немаме договорено ништо, меѓутоа имаме контакт со многу клубови од Германија, од Швајцарија, од Австрија, исто така, меѓутоа не сме дошле до финален резултат, договор. Финален договор, така да во наредниот период, здраве Боже, ние сме тука за секој што ќе не покани и ќе најдиме, што би рекле, мунаси. Новогодишните празници се приближуваат, каде за нова година? Дали имате нешто договорено унапред или се уште? За нова година имаме повеќе понуди, имаме и контакти со повеќе ресторани и хотели. Се уште немаме договорено каде ќе бидеме за нова година. Има некои преговори за настапи на плоштад со некое име од македонска фолк музика, меѓутоа дефинитивен договор немаме. Со повеќе ресторани и општините сме во преговори, меѓутоа како ќе излези тоа ќе видиме во наредниот период. Значи, за многу брзо ќе знаеме кај ќе видиме. Друго нешто, дечки, што не е прашавне, не одговоривне, дали има нешто вие да кажете? Прекрасни бевте, значи, нешто фул вечерва, највеселата, конкурирате за највесела, најдобра музичка група. Ви благодариме од се срце, да ве поздравиме уште еднаш, благодариме на поканата за гостувањето во Пела Радио, ви посакуваме се најдобро, ако имат нешто моите колеги, другариве да дополнат, јас сум задоволен и се надевам и на уште поголема соработка и во иднина сме тука секогаш кога ќе треба.
Спремни сме, еве и да напоменеме, дека нашето радио почна и со видеозаписи, значи, на ваши песни, дали се работи за надвор, во природа, дали се работи во ресторан негде, значи, по скромни цени, можеме да се договориме, еве, ви предлагаме. Секако, тука сме, то ни значи, знаеш дека си... Ке најдиме заедничко. Да, секако. Значи, не да види нешто астрономски суми. Секако. Битно е слушателите, гледачите и сите оние луѓе кои што ја негуваат и ја сакаат ова музика која што ние музицираме, да не видат и да се покажиме во најдобро светло и да едноставно на задоволство на сите. Еве вечер ва влегувате и во нашата топ листа, значи што се организира ед неделна топ листа, значи најдобрата, избираме најдобра песна, значи влегувате и вие во конкуренција, сигурно ќе победите. И за крај што ни подготвивте? За крај, не знам како стоиме со времето, меѓутоа имаме едно едно ново оро кое што пред малце напоменав, тоа е авторско оро на господинов Јупчо Богатиновски, трубачот од Црешово Топче, професорот, и се надевам дека ќе му се допадне на сите, премиерно во Радио Пела да го презентираме, и уште еднаш ви благодариме за поканата и за поддршката, и секогаш ќе бидеме тука за сите слушатели и гледачи на Пела Радио. И од моја страна едно големо благодарам, навистина ни го развеселивте студиото, и пак да не бидете гости, и секако со она што го имате ново да го презентирате прво на нашето радио, бидејќи сме комши. Секако, секако, секако. Ви благодарим уште еднаш.
музички филиграни. Слушате музички филиграни на Радио Бела.